Општина Штип објави јавен повик за ангажирање на лица во склоп на проектот Општинско корисна работа. Годинава наместо 10 како досега, ќе бидат ангажирани 15 невработени лица од различни профили. Преку програмата ќе ангажираме еден физиотерапевт, четири негователи на деца со пречки во развојот, пет образовни асистенти и пет негователи на стари изнемоштени лица и лица со инвалидитет за помош во домот и надвор од домот. Лицата ќе бидат ангажирани во период од 6 месеци, а работното време ќе им биде по 20 часа неделно. Право на учество во проектот имаат точно одредена категорија на граѓани. Да се млади лица до 29 години со ниски квалификации, самохрани родители, жртви на семејно насилство, роми, невработени лица евидентирани во Агенцијата за вработување најмалку една година, млади невработени лица евидентирани во Агенцијата за вработување на Република Македонија најмалку 6 месеци, родители на деца со пречки во развојот и родители на три или повеќе деца. Освен повик за времено ангажирање на волонтери, општината распиша повик и за лица кои имаат потреба од вакви услуги. Сите заинтересирани треба да поднесат апликација во Агенцијата за вработување. Огласот ќе трае до 29 септември.